Возило рано утринава повторно гореше во Штип, овој пат целосно изгоре Мерцедес А паркиран во населбата Осми ноември. Тоа беше околу 15 до 2, 10 до 2, испука огино, нели, запали се, почна такото сирената да свири. И извикаме пожарна, дојдеа полиција и не знам што е работа. Сега, чудно беше во, ја не знам како баш тоа време сонеде, па не знам. Па, како што кажуваат, од таа страна е, од десна страна на лева. Мирис имаме, одек знаеме одека е мирис. Брзата реакција на пожарникарите не била доволна за од возилото нешто да се спаси. По дојава за опожарено возило излеговме во 2 часот со едно возило и тројца пожарникари. Интервенцијата траеше половина час, а во 2 часот и 30 минути пожарот беше целосно изгаснат. Информираат од Територијалната противпожарна единица од Штип. Возила во Штип горат сомнително многу, а ова не е прв ваков случај во оваа населба. Па пред тоа имаше тука, нели, едно Ауди што се запали, не знам, а сега во втор пат што се пали вака кола. Што било причина за огнот кој рано утринава на нозе крена цела улица во овој дел од градот сѐ уште се утврдува. Една од веројатните причини е спој на електричната инсталација.